Ископани се парчиња кои личат на огромни коски. Екипата истражувачи велат дека се работи всушност за огромни кљови од изумрен вид на слон од типот Хоеролаподон пантелиси. Слични остатоци имало и на други локации, но според Билјана Гаревска од екипата на Природонаучниот музеј на Македонија, на овој локалитет лежат повеќе делови од скелетот на животното. За овој вид е сега карактеристично што за прв пат наоѓаме повеќе делови од скелетот. Инако овој вид е познат на науката и во Македонија, и во Бугарија, соседна Грција и понатаму према Евразија. Меѓутоа, ваков скелет, каде што има повеќе делови, е прв во Европа. Пронајдокот за кој потврдува и Министерството за култура може да биде значаен извор на податоци за дамнешното минато на овие простори. Важно е што ги имаме другите делови за да можеме да понатаму правиме споредба, доколку пронајдеме повторно одделни коски, кога веќе имаме повеќе коски од еден вид, ние можеме да направиме една компаративна анализа, а сето тоа е добро и за да знаеме каков бил животот во минатото, односно пред 8 милиони години, да направиме една реконструкција на екологијата во тоа време. Во светот музеите во кои се изложени коски или цели скелети од древни животински видови се едни од најатрактивните, не само за научниците, туку и за посетителите, особено за децата. Во Македонија засега најмладите главно го имаат на располагање Природонаучниот музеј во Скопје, во надеж дека и тој ќе отвори дел за предисторијата со изложбени експонати како овие пронајдени во Неготинско.